на Духот, на премудрост. Тука една футичка, печат таму и само ни печат. Ама путкат ме! Падна! Чест ми е овој ден, што го понев крстот и што го имам толку голем број, да дојдете да гледате и да го празнуваме овој празник, да остане во традиција и сите секоја година да бидеме на поголем број. Јас сум Филип Христов, скокам веќе втора година само за здравје. И оваа година, во знак среќа, да го фатам крстот. Фала ви на сите. Го повикуваме кумот. Ова е една убава манифестација, една вековна традиција, која што ние мора да продолжиме да ја почитуваме и да ја негуваме, бидејќи нација без традиција не е нација. Би додал, бидејќи сме на почеток на една нова година, Бог во годинава што е пред нас да ни дари најмногу здравје, духовна сила и мудрост, за што полесно да се соочуваме со предизвиците. Исто така да ве поздрави. Дозволете ми во мое име, во име на Советот на општина Радовиш и во име на општината, да ви го честитам големиот христијански празник Богојавление Водица. Нека оваа света вода ни донесе многу здравје, мир, среќа, благосостојба во оваа лето Господово. На сите млади луѓе кои ќе се фрлат по Светиот крст, Бог да им дарува многу здравје, среќа и успеси во новата 2026 година. Сакам да ви го честитам големиот христијански празник Богојавление или Водици, да ви посакам многу здравје, мир и благосостојба во новото лето Господово 2026. Кумството е свето, а за мене ова е чест и привилегија оваа година да бидам кум на нашиот град Радовиш. Бог се јави.